На некој начин беше изненадување, можеби за широката јавност, не знам за тесните, да речам, партиски кругови, дали било изненадување вашето именување за директор на ЈПДП. Искрено сакавте враќање во политиката? Да, да, да. Сѐ уште имам енергија, сѐ имам можности. Имам позади себе голем бекграунд, така да сакав уште малку да допринесам. Познат сте како градоначалник на Скопје, реков, од 2009 до 2017 година. Во ВМРО-ДПМНЕ е како да има активна предкампања пред кампањата, се чини има многу заинтересирани. Дали вие сте можеби на списокот претенденти? Не би можел ништо да дискутирам, бидејќи сепак имам една функција која што е многу одговорна и многу захтевна функција. Како овој договор со Бехтел и НК, господине Трајановски, од, како го нарекуваше ВМРО-ДПМНЕ, историски криминал, сега стана историски договор за вашата партија? Видете, сосема е нормално да ние нешто што е договорено, за да го прифатиме со оглед на тоа што беше донесен специјален закон во парламентот на Република Македонија.